Средните училишта од Валандово и Гевгелија заедно со фирмите кои се вклучени во дуалното образование ќе добијат поддршка од германската влада за да го продолжат дуалниот модел на образование како модел за добивање на стручен кадар според потребите на компаниите. Поддршката е обезбедена од Стопанската комора на Македонија и освен за Средното училиште Гоце Делчев од Валандово и Јосиф Јосифовски од Гевгелија, поддршка ќе добијат уште две други стручни училишта и два факултета. За четирите стручни училишта и двата факултета со вкупно 37 фирми членки на комората ќе добијат поддршка во висина од 2,7 милиони евра. Средствата ќе се инвестираат во снабдување на машини и опрема, во изградба и во реновирање работилници и лаборатории во стручните училишта и во факултетите за реализација на практичната обука, како и во обуки за наставниците и за професорите за работа со модерната технологија. Станува збор за грант кој што ќе придонесе за развивање на стручното образование и обука, кој што претежно треба да биде пазарно ориентирано и да ги следи потребите на реалниот сектор. Односно, ќе биде грант за добивање на оспособен и стручен кадар кој што може веднаш да се вклучи во работните процеси на компаниите и ќе може веднаш да одговори на сите оние активности кои што ќе бидат потребни и работни задачи кои што ќе бидат потребни во самата компанија кај што е вработен. Средствата кои што ќе бидат добиени ќе се реализираат за набавка на машини и опрема за реализација на програми за одредени квалификации, како и изградба и реновирање на работилници и лаборатории, но исто така ќе има и изработка на нови програми за квалификации според потребите на компаниите, обука на наставници да можат да работаат на тие современи машини кои што ќе бидат набавени, но и обука на менторите кои што ќе работаат со учениците во самите компании. Средствата за грантот се обезбедени од Германското сојузно министерство за економска соработка и развој, а се реализираат преку Германската развојна банка и преку Регионалниот фонд за предизвици како уникатен инструмент за финансирање и за поддршка на дуалното образование во Западен Балкан. Инаку целта е да се постигне регионална економска соработка за унапредување на бизнис климата во економиите во државите од Западен Балкан и создавање на заеднички пазар за заеднички извоз и унапредување на конкурентноста во регионот.